velike kompanije i da mladi trebali da nam daje sposobnosti za crtanje, svejedno uvojenje sa helikoptera koju im, koju crta, koju silno do posljednog detalja. Се предпоставува дека од познатите личности Алберт Ајнштајн и Исак Ньютон влегувале во аутистичен спектар, чисто малку во телевизија, ела сега ќе се одиде сега. Информати. Сега инструменти за ран скрин, тоа е тоа е интересно за педијатрите, но за жал не ја знам и многу педијатри во салата. Накусно, тоа се чек и контролната листа за диагностика уште до 18-тиот месец, тоа се прашални со 9 прашања да и не, од кои што, нели, подреде бојна прашања самиот педијатар ги стекува со обсервација, другиот го прашува самиот родител. И врз основа на тоа укажува дека понатаму ова дете е ризично и дека може да има аутизам и се докажува дека понатаму да голем процент од тие деца за кои што педијатрите се посомневале на вистина на аутизам. Е, сега нема тој речена висока. Понатаму тоа е превази девојката од изобе скрининг тестот, кој што откажува на скрининг на симптоми од самиот момент на раѓање до 48 месец, почетната година. Брзо се воспоставува ефир, не ги одам детали, се разбира. Стигаме сега до тестовите за диагностика. Значи, како би диагностицирале едно дете, посема мако се разбира, няма да одам детали, имам најлошото е што немате биомаркер. Значи не постои да вади 20 крв и како кај диабетес гледате шекер голем и да, ова е диабетес. Тука немаме биолошки маркери или можеме иако има некои, но тие не се специфични само за аутизмот. Главно треба да обсервација, знаете да ги знаеме историја клинични карактеристики, да имаме нели малко искуство, се разбира, да го следиме однесувањето на детето, можеме да извршиме генетски испитувања, понатаму тестови за процена на јазичките способности, онаму каде што е нарушена вербалната комуникација, тестови за моторна координација, понатаму често пати се мисли дека детето со аутизам нема слух и вид, најчесто се утврдува дека има добар слух и вид, но има еден мал процент кој што може да биде со нарушен вид и со нарушен слух, тоа се оние синдромските проблеми. Понатаму значено е од страна на психолог да се направи когнитивно тестирање или утврдување нели на степеност на когнитивните вештини, доправање на ИКУ тестови и така натаму и други тестови кои што стојат на располагање на психолозите. Прашалник за социјалната комуникација, да се види каква е таа социјална комуникација, понатаму од медицински тестови правење на ЕЕГ, КТ, МНР, ПЕТ, сега ви го спомнав, ПЕК и така натаму. Златни стандарди се уште во Македонија се ИКТ-10 критериумите на Светската здравствена организација и ДСМ-4 на Американската психијатриска асоцијација. Па дури и во светот ги користат, иако имаат и понови и доста по-сериозни инструменти, го реков, тоа се аутизам диагностичкото интервју, ревизираната форма, АКТ-лог, АДМ, ЯДОС, скалата, понатаму диско имаме еден тест, па карт, каде што одредуваме тежината, дали е лесна форма, средна или тешка форма на аутизам. Диференцијална диагноза. Што се може да ни наликува дека е аутизам, од твари не е, и што се би можеле да го помешаме со аутизам. Тоа прво, интелектуалната попреченост, треба да направиме разлика, што е, ова е доста добро објаснато и во мојот најнов случај, што треба да биде 3-4 недели аутизам и первоцени разумни нарушувања. Како точно се прави разлика помеѓу аутизмот, на пример, е конкретно за интелектуална попреченост, децата кои што се само со интелектуална попреченост обично сакаат контакт, има топов контакт и така натаму, понатаму нема да ги оправдавам сите овие. Диспазија, нарушување во говор, АДХД веќе го спомнавме, шизофренијата мора да прави дистинкција и главна работа на пример со шизофренија што децата со аутизам никогаш нема халуцинации. А детската шизофренија оди со халуцинации. Понатаму, селективниот мутизам, ова е интересна состојба кој што го видите многу добро да познаваат. Значи тоа се деца кои што само во одредени ситуации не зборуваат, а во други зададени ситуации тие зборуваат нормално. Депресија,
тешко слушно оштетување, треба да разликуваме на аутизам, тешко оштетување на видот степило и воопшто нарушување на процесите на сезон на интеграција треба да се разликува во аутизм. Е, сега стигнахме до видови на третман, кои што ни стојат на располагање. Јас му честитам тука на доста добри цели и да зададе како организација и му посакувам да успе да го формира тоа, иако оди тешко. Ние се бориме за целосен центар кој што, републички, кој што би кратичен, например, во Белград или во Загреб, но тешко ќе оди 11 години, ако вие во штип успеете, ја тоа ќе ви честитам за успехот. Значи, тоа, таа бихирална терапија, момент број еден во однос на оној детектолошки и психолошки третман. Јас после ќе зборувам и нешто за неа, а и за биомедицинското, а некој што не е јас по споринам со психотизам. Добра едукација, СИЧ програмата и АЛБА програмата, тоа е ЛОВА, тоа е има ЛОВА, кој што е споринам, тоа е тој Applied Behavior Analysis. Понатаму, децата со аутизам треба да ги вежбаат своите социјални вештини, бидејќи тоа е една од главните проблеми, недостатокот на социјалната интеракција. За тоа си постојат посебни техники, едукации, логопедска терапија споредуваат логопедите, понатаму, физикална терапија, физикалните терапевци, ќе борам да поврзам, затоа што сите ќе ми отидете, после ќе ги зборам сам на себе. Уште 10 на минути да ви ветам, ако имате трпение вие што се тука, 10-15 минути. Мислам дека ќе видам во тие 60 минути. Иде ќе почнаме понатаму, психосоцијална подршка на родителите мора да се даде од страна на општеството, психијатрите со психотима, посебни заседувања на давање на психосоцијална подршка. Музикотерапијата се спомнува како еден од можните тетмани. Понатаму терапија со држење или холдинг терапија. Следува дека како дете тоа се држи се дека тоа се дека на тема кој е часови, дека има подобрување во неговата клиничка симптоматологија. Дневна животна терапија или daily life терапија, а само ги наведам не имам амбиции да предотвратам нешто повеќе на ситуација. Sunrise програмата, Рон Кауфман. Текст методот доста интересен за кој што ќе се обидеме нели во близки дни на успеме тука во Софијата. Грција да ни доведе една колешка која што се бави со овој Future Exchange Communication System, за кој што децата со аутизам најмногу учат најдобро преку слики, символи. Сензорната интеграција, веќе ја споменав, аудиториот интегративен тренинг, едно може да кажете, ова се повеќето да видите се во Западна Европа и во Америка, и многу малку ни тука не стојат на разговаре. Хипербаричната кислородна терапија, кој што има да бе доста на позитивни мислења. Јас тука би кажал дека добро е нели да се биде малку и внимателен во однос на тоа и мора претходно да се направат испитување на мозокот и да се види. Не сме да има детето епилетични никакви напади претходно. Малку е ризично и се уште нели е под знакот на секој ден одобјаме на трудови и ќе анализирам. Се уште не се споменува како evidence-based medicine, односно базирано на докази како медицински третман. И ако има подобрување кај одредена популација, во смисло дека го подобрува кровотекот во мозокот и во тоа јас благо го верувам. Медикаментозен третман, онаму каде што мора, со рисперидон и така натаму и други лекови, некогаш мора, иако не многу рада не се дават овој лекови, но некогаш мора да се даде таа неврологична терапија кога има ти господи, ти има фиксирано дете или дете. Имунолошката терапија, ова е доста интересно и ние тука докажавме во нашата студија доста имунолошки промени, но не сме пробале, защото сепак и во светот е во рамките на експеримент со доста добри тука оди доктор Тим Диендра од Америка, подредени, но на мала серија на деца, например, на 20-30 деца, за тоа треба многу поголеми примерите. Мелатонинот кај децата што имаат проблеми со сонот, дава добри резултати, терапија со диета, треба да се пробава онаму кај што ќе докажеме постојање на казински и глутенски антитела, ќе препорачувам. Келатијата, онаму кај што ќе се докаже дека има високи нивои на
živa olovo ili na drugi teški metali i biomedicinski tretman, uopšto kažemo, za koje što se već kažem, ne je nekako zbora. Ostanujemo da utidam i treći institutat. Biomedicinski tretman se bazira na podobruvanje na životot, na kvalitetot na življenje, so pomoć na razni biomedicinski, da kažem, vitamini, minerali, masni kiselini koji što ne stojat na raspolovanje osjećajnije život. Znači, moramo da upodobrime, da je podobrime iz hranata, zato što vidimo da dosta od njih ima obstipacija, ima diareje i tako natamo. Moramo da se borime protiv alergije te kaj oni izde, tako što će ukažene da će dokažene da ima. Pred se to gluten, kazein, slobodno dijeta i toa već ima seriozni studiji koji što go potvrduva. Podobruvanje to na kliničkata slika kaj oni koji što bile stavljeni, no ne može da očekujete za mjesec ili dva rezultata. Tu kako nekoj treba godini i godini da pomjera, znači 3, 4, 5 godini da, da ima podobruvanje. Znači mora krajna upornost i mora 100% da se sprovedova ovaj tretman. Dovoljno je samo jedan djedo baba da zade nešto što ima kazein i gluten i to već ništa ne treba. Znači mora striktno da vidjeti tamo. Ne može denes me na dijeta, utre ne sme na dijeta. To već nema da ima. Suplementacije su vitamini i minerali, pred se davanje na mamotski dozi na vitamin B6, ne 50 mg, mene mi prepiša doktor 3 pati po 5, 50 mg, to je ništa, to je to se, se mali dozi. Dozi znači na, na poliski. Dozi B6, ponatamo svekovaš magnezijum sa B6, zato što ako se dava B6, može da ga napravite dosta, da se provozenirano, fiobanitirano, mora magnezijum da se dave. Во половични дози од D6. Есенцијални мајански кисени, тука ми фаме омега-3 и омега-6, тека па е тоа од јас, тако може да се најде и на интернет и во книгата моја, тоа тоа ја помнам, или ве тоа немаја спомнам, да ја помнам, само само. Аминокиселински, давање на аминокиселину, намо кој што ќе се утврди во одредена популација да има ниски концентрации, тоа го прават кај нас во МАНУ, Истражувачки центар, на генетска и биотехнологија. Може да се види оние што не посуват, да се изгледат. Ако има некој пак во мишок, тогаш најверојатно се работи на некакво аминоацидопатија, односно нека му на мишок. Третман на тревата со пробиотици, она му кај што се сутрави, оној лики гад синдром, што го спомнав, давање на оние лактобацилус, йогурти со лактобацилус и така натам, и друга пробиотици, други пробиотици. Тироидни суплементи, ако се утврди дека има типо тироидизам, односно намалена функција на шпицата жлеза, а во одреден процент има деца кои што има слабо функционирање на шпицата жлеза. Понатаму, утврдена е со една студија дека овие одредена популација на високоаутистичен спектар има низок сулфур во серумот и треба да се направи суплемирање со одредени препарати. Глутатионот како доста силен антиоксидант е препорачлив, особено затоа што е докажено дека на ниво на митохондриите, кога се клетачни органели, има нарушени оксидоредукцијски процеси и токму поради тоа што позитивното подобро во оксидоредукцијски. Детоксикација со излекување на живата олово и други там, со давање, например, на РТА и други хелатори, така се најскотни средства, оно му кој што ќе докажеме можна вирусна инфекција, давање на антивирусни средства, регулација на имунолошкиот систем со затилување на имунолошкиот систем, пред се тука има на цинкот и така натаму, така натаму, да истина органичен со премето, тоа избори уше 20 сати, најмалку да биле на цинкот кресо, најмалку еко, но нема време, ава, не спомнав, тоа е друг пандан, значи, секогаш во третманот, да не заборам да кажам, мора да одите мултидисциплинарно, со повеќе стручни профили и со повеќе методи. Нема само една метода која што може да ви го, да ви го излече, да кажеме, тези проблеми. Може да се пробва и со бихевиорален третман, и со биомедицински, со музикотерапија, што би рекол, што со музикотерапија да пробвате. Значи, нема, не може да има никаков штетен ефект. Дури и од биомедицинскиот третман, анализите укажуваат дека можностите за компликации се речиси нула. Или детето ќе ви остане исто, или ќе има подобрување. Не може